Сакате да се излечете од стапицата на никотинот? Сторете го тоа со светскиот бестселер на Алан Кар, со преку 9 милиони продадени примероци на лесен начин да ставите крај на пушењето. Новото, ревидирано издание има помогнато на милиони пушачи низ целиот свет да ја оттргнат од себе никотинската зависност на најлесниот можен начин. Светски потврдени критики од многу познати луѓе, на кои Алан Кар им има помогнато да се ослободат од таа навика.